Денеска ќе зборувам за вработувањето на младите во Македонија, колку е тешко нели младите кои што се образовани и интелектуални да се вработат во Македонија и колку млади ни заминуваат во странство со цел да ги остварат своите сонови, бидејќи во нашава држава не може да најдат вработување. Привилегија имаат оние кои што имаат нели партиска книжка, врз основа на непотизам се вработуваат, додека нашите млади за жал кои што немаат такви привилегии ни заминуваат во странство. Се информирав за истражувањата кои што се направени. За жал, не е објавен процентот на младите кои што заминуваат во странство. Се уште нели никој не се осмелува да го даде процентот на младите кои што заминуваат. И мојот говор се базира на тема говор на омраза и антидискриминација во Република Македонија. Значи, ова право ни представува развој на неприкосновеност и независноста на секоја човечка индивидуа во Република Македонија. Значи, ова право ни представува развој на неприкосновеност и независноста на првенствено како човекот, а потоа и да се бориме против сите видови форми на говор на омраза, и во кој што ова представува воен предизвик да се сруши нискиот и подмолен начин за напад и навреда на другиот. Да, значи, офатени се секојдневните општествени и политички работи кои се случени во последните денови во Република Македонија. Правниот факултет на Универзитет Гоце Делчев, заедно со ректорската управа на универзитетот, годинава ја организира седмата поред ораторска вечер, нормално поддржана од нашиот клуб на оратори Ростра Ветера. Младите студенти, значи се повеќе и повеќе се заинтересирани за учество на една ваква манифестација и она што не радува е повторно шареноликоста на кандидатите, односно имаме оратори од сите факултети на Универзитет Гоце Делчев, не само меѓу правниците. Годинавата има можност да се изјаснат, односно да дадат, да имаат свој говор во три категории. Првата категорија е традиционалната историски говори која што ја имаме. Втората категорија е категорија на говор на омраза и антидискриминација и третата категорија е слободни говори каде што најмногу сакаат да зборуваат за прашањата кои што ги засегаат сите млади, односно едното вработување, сиромаштијата во државата, тешката ситуација при вработувањето и така натаму. Значи оние прашања кои што им се секојдневни и кои што ги мачат млади. Морам да нагласам дека и самото организирање на овие ораторски вечери е на нивна иницијатива. Значи, никогаш самостојно ние не ги иницираме ораторските, секоја година тие бараат, значи, некако пролет и делот околу патрониот празник на универзитетот ги асоцира на ораторска вечер и тие го бараат, значи, незиното одржување. Со тоа што, да, помош бараат, јас и Апасиев им ја нудиме целокупната помош, Апасиев особено заради тоа што веќе тој е познат оратор и говорник, неколку пати наградуван, така да однес ја имаат безрезервната помош. Има ораторска средба исто така кој што се организира на национално ниво по повод 9 мај, значи денот на Европа. Земаат учество, значи наши студенти исто така традиционално некои има кој што секоја година земаат учество и земаат награди заради тоа што значи име добра темата, добри им се говорите и таму се исто така не се надпреваруваат. Немаме некои повеќе манифестации заради тоа што за жал и кај нас ораторството се негува, меѓутоа ограничено во државата. Заради тоа ние сакаме да воспоставиме некој тренд на традиционално негување на овој универзитет кое што се надеваме дека ќе го продолжат идните генерации.